Ќе можеме преку таа интердисциплинарност да ги видиме сите аспекти на проблематиката поврзана со вештачењето кои го вршат трговски лица како правни лица, новината да може вештак да биде и физичко лице, поединец, кои се предностите, кои се недостатоците, колку вештачењето придонесува да се одолговлекуваат судските постапки, дали постои корупција, дали постои криминал или инволвираност помеѓу правосудниот систем и определени вештаци, поготово во постапки каде што вештачењето е клучен доказ за донесување на мериторна одлука. Сегашниот закон покажува многу малформации кои што понатаму се одразуваат во судската постапка, а тоа се аматерски вештачења, немање критериуми за избор на вешто лице, соодветни критериуми за избор на вешто лице, понатаму зголемени материјални трошоци така натака, што е во крајна штета на сите, да кажам, странки, учесници во некоја судска постапка. Така да, овдека ние заеднички со наши предлози од сите три здруженија, каде што ќе ги слушнеме меѓу другото и судиите и адвокатите, ќе предложиме до законодавците да не вклучат во работните групи при менувањето на законот за вештаци, да ги слушнат нашите предлози. Има многу предлози кои што може да бидат предложени од наша страна, но пред се многу е важен критериумот за избор на вешто лице и исто така и критериумот за избор на државна институција која што ќе бидат доделени поголем дел од предметите.